함께 옷 골랐다 옷 골랐다 동께 오다가 자기 사베레스 돈케 아르가 티테 아르가 Nevestite Erge Nite Donke Devoiki Ciężne me donke kusi achme Na culata Vă mulțumesc. Vă mulțumesc da se zdravi živi. Браво! Ајде сега колеги да ве видам за сега. Вие сакате одма на прва енергија, не може? Па да, веќе се осети дека се ослободи Игор и многу подобро. Веќе во втората песна се осети, но во оваа песна навистина покажа тоа што ти знаеш и што ти лежи најмногу. Убава мека боја и издржливо испеа, навистина ми се допадна и имаш 9. Ајде да кажеме од мене. Нема оценки, но навистина ми се допада и браво, секоја чест. Еве за претходната песна, за твојата авторска песна бев малку покритичен, значи како одеше понатаму целата работа, ти се повеќе се подобруваше. Значи на втората песна веќе имаше подобра интерпретација, поизградена интерпретација во однос на твојата песна, што ја имаш како снимка. Таа била твоја мелодија и твоја песна, меѓутоа таму не си изградил добра интерпретација, значи не си ја спремил песната доволно
за да дојдеш во студио. Сме ја снимале, малтене, не спреми. Може би има твоја вина на Златко и моја, меѓутоа таа е заеднички и сега тоа е тоа. На третата песна, уште повеќе ја подобри интерпретацијата. Значи, тебе, ти треба да работиш на себе, да се пронедеш стилски и да одбираш песни што можеш да ги донесеш максимално добро. Третата песна најдобра ја донесе. Имаше најдобра интерпретација со многу добри мелизми и изградени мордени. Одлично беше. Третата ја отпеа одлично. Благодарам. Тоа е. Јас тоа што го знаев го покажа ти во третата песна, ги убеди моите колеги. Навистина во третата најмногу се истакна. Но како и да е, народните песни се најсфилтрирани и најпоставени како што треба, тука нема бегање, тука се гледа дали знаеш да пееш или не, ти покажа дека знаеш. Така често. Фала. Фала.